Меѓународните представници имаат низа забелешки на планот за економски раст на Македонија за кој денеска во владата вице-премиерот Ангјушев организираше јавна дебата. На планот му недостасуваат информации за тоа како ќе се спречат евентуалните злоупотреби, но и што ќе се превземе за да се врати довербата во државните институции. Исто така странците се скептични околу обезбедувањето на образовен кадар. Е фактот што македонските компании, но и директни странски инвестиции одбиваат загубата на вербата во институциите и не сакаат да ризикуваат, така да ќе биде од клучно значење да се осигура владењето на правото и да се врати до вербата во институциите. Како планирате да вршите мониторинг и евалуација на политиките и програмата, бидејќи предпоставувам веќе сте испланирале одреден износ кој ќе се потроши за субвенциите, не знам кој е тој износ, може би тоа може да ми го кажете, како ова ќе биде имплементирано, бидејќи ќе има потреба од голема администрација да одлучува за овие многу апликации, дека има размислени механизми кои може да им ги наметнете на компаниите кои не ги почитуваат критериумите, например, мора да ги чуваат вработените 10 години, а што ако не ги чуваат? Сметам дека тогаш треба да ги вратат средства, значи сигурно има и мерки за да се спроведат овие казни. Вице-премиерот Ангјушев, откако ги слуша критиките и сугестиите, ги повика странските представници да ги достават до владата своите забелешки. Според Ангјушев, износот кој е предвиден за субвенционирање на компаниите е околу 30 милиони евра и овие пари ќе се користат исклучиво за унапредување на економијата. Што се однесува значи до мониторингот на процесот, да, тој нема да биде едноставен, значи, но ние во Македонија барем фала Богу имаме многу агенции. Јас мислам дека имаме поише агенции од било која европска држава. Мислам дека имаме доволно административен кадар. Со планот за економски раст е предвидена помош која ќе ја добиваат и македонските и странските инвеститори под еднакви со точно утврдени критериуми. Ќе се субвенционираат само плати на нововработените кои ќе добијат сума поголема од 18.000 денари, односно 50% повеќе од минималната плата. Странските инвеститори ќе добијат државна помош, но само ако 10% од потребните материјали за производство ги набават од домашните компании. Помош е предвидена и за малите и средните домашни фирми, но и за фирми формирани по стечај или ликвидација. Од владата најавија транспарентност во врска со спроведувањето на овој план и дека никој нема да има потреба да доаѓа во владините канцелари за да преговара за помош. За утре е предвидена иста ваква јавна расправа со представниците од бизнис заедниците.